Меѓутоа, јас сметам дека со оглед на тоа дека колегата Ников не е на терен, најдобро би било да го вклучиме и се разбира она што следува во продолжение е одбележување на 12 април, меѓународен ден на децата на улица. Ние ќе имаме за тоа и разговор во студиото некаде по 8 часот, меѓутоа ќе го одбележиме и токму на ваков начин. Колегата Марија Ников е токму на улицата каде што секојдневно, без разлика на временските услови, гледаме манипулација со деца, најчесто од ромската националност, кои што ете без своја воја, некогаш со жал и под наркотични средства, се принудени да поминуваат 12 и повеќе часа меѓу издубните гасови на автомобилите. Маријан Повели. Добро утро, колеги, добро утро и до сите гледачи на утринската програма ЕСАК Македонија. Токму така денеска ќе позборуваме за 12 април, меѓународен ден за децата на улица. Наш соговорник ова утро ќе биде представник од првата детска амбасада Мегеши, госпоѓата Јорданка Черпнакова Трајковска. Колегите во студиото веќе најавија денеска го одбележуваме 12 април, деца кои што се на улица, деца кои што се под ведро небо. Дали има решение за ова и ако можам така да се изразам, да ја намалиме таа бројка на деца кои ќе бидат надвор од својот дом, надвор од своите семејства? Решение има за се. Ако има волја, ако има упорност, ако има посветеност, не е едноставно, не е краткорочно, бара ангажирање на повеќе сектори и бара подигнување на општата свест и на нас како граѓани, како општество. Се вели дека децата на улица се на совеста на човечкото општество. За жал, не само кај нас, ни цел свет, огромен е бројот на деца кои што чисто живот се одвива и кои што зависи од улицата. Сосема различни услови од останатите деца кои што живеат згрижени во дом, ги уживаат сите свои права за разлика од овие деца кои што ги немаат тие услови и токму затоа од 2011 година се обележува овој број за да се обележи хуманоста пркосот нивни за да живеат во такви за нас незамисливи услови и нивното достоинство, затоа што сепак се човечки битија, сепак уживаат свои права, а скоро сите од правата кои што останатите деца ги уживаат се прекршени кај нив. Може, велам, да се направи многу. Може да се направи и оно што е важно дека не треба да ги гледам изолирано како единки деца, туку се тие дел од поширока заедница, од нивните врсници, од нивните семејства или згрижувачи старатели. И оттаму треба да се работи холистички со сите како целина, а не само со децата. Постојат дневни центри, тоа е едно од решенијата, меѓутоа дневните центри брем дневниот центар во Шуто Ризари кој што е управуван од Сдруженијето за заштита на правата на децата еве веќе колку 22 години работат и со семејствата. Семејствата се семејства од социјално загрозени од маргините на општеството кои што се невработени, неписмени, не ги препознаваат бенефитите од образованието, од вработувањето, имаат свој стил на живење, свои навики. Се се тоа прашање на кој што мора да се работи за да се направи некаква промена. Велам, не е преку ноќ сигурно, бара посветеност, дури може би е добро да се почне со некакви пилот проекти за да се испробаат пристапите со работката, па да се процени што ако навистина сакаме да го решиме долгорочно проблемот, што е она што функционира, каде треба да се подобриме, па потоа да се направат и по широки програми, политики. Е, колешката Елена спомена во најавата деца кои што најчесто ги среќаваме на раскрсници како питачат. Можеме ли да го избегнеме тој момент? Каков е односот, соработуваат ли тие за да, еве, условно кажеме, да не бидат веќе и дело до на трговија на деца и да не заработуваат или да питачат за некој друг? Мислам дека многу посоодветни се да ги прашате за ова луѓето кои што работат во дневни центри. И Мејаши долго време имаше дневен центар за овие деца, но од 2019 наваму не функционира, тогаш имаше па епидемија со ситна сипаница. Верувам дека има начини и искуството од соработката со овој дневен центар ни укажува дека можат да воспостават
хигиенски, здравствени, културни, секакви навики, дури да се вклучат и во образовниот систем. Меѓутоа, потребна е, необходна е поголема поддршка на децата за вклучување во обштествените текови и форми, затоа што едноставно нивниот стил на живот не е ист како на останатите деца. Значи, а оно што ние можеме да го направиме е да не ја вртиме главата, да не ги ословуваме како агресивни, затоа што се луѓе со своја судбина, со своји чувства, потреби, кои што не можеме однапред со стереотип или предрасуда да им пристапиме се вакви или онакви. Така што може да се направи промена и имаат сите, како и сите останати деца, потенцијал за промена. Како... Има и успешни приказки. Вклучени се, например, добро е што постојат социјални, да ги наречам, предпријатија, како што е Лице в лице, кои што знам дека некои од штитениците од овој дневен центар се ангажирани и заработуваат, влегуваат во главните текови на обштеството, како се заработува, како се станува независен, самостоен, економски и на друг начин и може да придонесе за својот живот. И мислам дека треба да ги следиме таквите позитивни примери и нив да ги истакнуваме и тие да ни бидат на некој начин водилка дека се што се сака може да се смени. Еве еден момент, деца питачи, да не зборуваме за оние на раскрсница, предпродавници ли се, дали во даден момент подобро е да се купи за нив нешто во продавницата или пак да им се дадат пари? Многу добро прашање на кое што не знам. Како човек не знаеш во моментот некога што е, ако го поддржиш, значи му ја потврдуваш неговата слика дека мене не ме бидува, јас единствено што можам да обстанам е на овој начин, другите да ми даваат пари, а од друга страна па е нечовечно да не му помогнеш на некој кој што гледаш дека е во неволја. Многу, затоа и треба да се прави долгорочни кампањи за подигнување на свест и на нас како граѓани, како општество, што ние можеме да направиме. Честопати си мислам, не знам, да земам, ама за тоа треба време и посветеност велам, да земам децата му што веќе ги надминале книги, сликовници, па да седнам со нив. Значи, оно што го имам забележано во моите лични контакти со децата на улица е кога ќе им покажеш човечки однос, кога ќе направиш некаков разговор, како си, што правиш, од кога си, соодветно одговараат. Сум дала и пари, сум купила и храна, но не сум сигурна дека тоа е начинот кој што ќе доведе до промена во нивниот начин на живот. Само им ја потврдуваме нивната слика за себе дека се пасивни. Споменавте неколку пати предходно, меѓутоа еве образованието. Како реагираат тие деца ако еве евентуално им се даде шанса да бидат и тие во училишните клупи или пак знаеме да кажеме дека образованието основно и средно е задолжително веќе кај нас? Па има успешни примери, со тоа што пак ќе речам, ним им треба континуирана поддршка. Некои не може да се подпрат на своите родители или старатели затоа што самите се неписмени, не ја препознаваат вредноста на образованието, но во дневните центри, во овој што веќе го спомнав, од 24 штетеници колку има, 9 веќе се вклучени, вистина на поголема возраст, во вечерни училишта, но се вклучени во системот. И во дневниот центар ја добиваат поддршката за пишување, за домашни учење, било какви проблеми што им излегле и треба да им даде и самото училиште. Значи, сите кои што, затоа велам, не може само една институција, не може само еден човек, туку треба да има посветеност од повеќе сектори за да има успех. И има успешни примери кои што завршиле и средно, кои што сега велам и работат. И тоа е доказ дека може да се смени и истовремено треба да се работи со родителите за да препознаат вредноста зошто е образованието. Живејќи на улица сигурно немаат многу полза од образование, ништо не им значи во нивниот систем на вредности, во нивниот стил на живот. Но ако се работи паралелно и со семејствата, не само дневниот центар, него може и општината, можат и другите форми обштествени да придонесат да се сменат и навиките, и стилот на живење, погледот на живот. Генерално земено. Споменавте неколку пати за крај прашањето,
се сложуваат ли, прифаќаат ли децата да бидат дел на почетокот, веламо, тие дневни центри, па подоцна да продолжат едноставно заедно со семејството да го избегнат веќе тој живот на улица? Децата прифаќаат секако, затоа што децата во дневните центри добиваат она што немале можност да го искусат дома. Добиваат топлина, поддршка, храна, хигиена, разговор. Во истражувањето, направивме лани истражување на територија на град Скопје во процесот на подготовка на стратегија за напредување на правата на децата во градот и фокусирано на децата на улици. Има неколку приказки, кои што ние и ги промовиравме низ една кампања, кои што се животни приказки. Нема во ниту една приказка дете да рече дека не сакало да оди во дневниот центар. Тоа е оно што ние им го должиме тоа на децата. На секој дете им должиме да биде сгрижено, да биде почитувани неговите права, така што... Но, исто така, од дневниот центар укажуваат на тоа дека ако не се работи паралелно со семејството, кога ќе се вратат во таа средина, и такви си приказките, повторно се враќаат на старите навики, да. И еден дневен центар сам за себе не може, ако нема поддршка од пошироката средина, од институциите, од граѓаните, од заедницата во која што се наоѓа, нема да биде тол, не може да ги постигне потенцијалните резултати кои што може да ги постигне. Јас ви благодарам за разговорот и за подвоеното време, да се надеваме дека се помалку деца ќе гледаме на улица и оние деца кои што, еве, не само на улица или пред продавници, како питачат, едноставно и повеќе дневни центри за сето ова да го надминеме. Да, и дневните центри се само едно од работи, решенијата, еден од... Можем првиот чините. Така, да. И мислам дека треба долгорочна кампања за подигнување на општата свест на овие деца, дека се деца, дека се живи суштества со своји судбини. Благодарам уште еднаш. Колеги, еве тука ќе се одјавиме од ова прво ликовско вклучување за утро. Се надевам дека ја начнавме темата одбележувајќи го денот 12 април, меѓународниот ден на децата на улица. Имаме можност да слушнеме сега кои искуствата кои се и присутни кај нас, да се надеваме дека можеби, како што каже нашата соговорничка, првиот контакт, дневните центри ќе ни дадат многу подобра комуникација и секако тие ќе бидат првиот чинител да се намали бројката на деца на улица.